Учениците се повеќе се злоупотребуваат од нивните родители, наставници, па и од политичките партии кои во нивно име бараат решавање на разни проблеми. Но најчесто преку децата сакаат да ги остварат своите интереси. А децата губат од наставата и остануваат сосема збунети. Кои се вистинските авторитети? На протести пред институциите или дома наместо на настава. Учениците се злоупотребуваат од нивните родители, наставници, па дури и од партиите, кои во нивно име бараат всушност реализирање на своите интереси. Се бара смена на директор кој поради одредени причини не им се допаѓа, нови паралелки за некои од етничките заедници, повеќе пари за современ инвентар. Секој случај е посебен и така треба да се третира, вели Драги Змијанац од детската амбасада Менјаши, но заедничката нишка треба да бидат интересите на децата, кои не смеа да бидат злоупотребени. Има процес како се бара одредени промени за поквалитетно образование. Секое стоење од одредени партиски структури за одредено негодување или протест е, мислам, спротивно исто така на конвенцијата и треба да се оградат структурите да ги става децата во таков тип на пресметување за промена на кадри, ако станува збор за партиска некоја пресметка. Ако станува збор за квалитетно образование, навистина ги оправдуваме родителите, и ги подржуваме, но без притоа децата да бидат манипулирани и да бидат исклучени од образование. Образованието одамна почна да ги губи најкарактеристичните вредности во меѓусебните натегања меѓу политичарите, партиските вработувања и новите сомнителни кадри. Учениците се многу често маргинализирани. Исклучок се протестите, кога одеднаш ја добиваат една од главните улоги. Аутентичната детска потреба е не да протестира и да биде во коалиција со возрастните. Детето треба да го живее своето детство и да не биде дел, значи, до периодот на 18-та година, кога е периодот на полнолетството, детето треба да минува низ убавините на својот живот, доколку е незадоволно, тоа го споделува со своите родители, со своите пријатели, со своите наставници. Но вклучувањето на децата во протест представува еден манипулативен однос кон детето. Во вакви ситуации кај учениците се јавува конфузија околу тоа кои се вистинските авторитети. Вклучувањето во протести, вклучувањето води кон дете, води да детето има добива двојни збунувачки пораки, врзани околу авторитетите во текот, нели, на целото негово понатамошно живење. Исто има неповолно влијање врз неговиот психолошки раст и развој. Од друга страна, тоа дете еден ден треба да биде родител. Во Македонија речи се и да нема период во кој ученици од одредена општина не посетуваат настава поради незадоволството на нивните родители од начинот на кој се одвива некој образовен процес. Тоа може да трае со денови, но и со месеци. Пропуштената настава потоа се надополнува во саботите или пак преку зголемувањето на фондот на часовите. Конечниот квалитет на наученото е сомнителен. Неколку пати надлежните институции изрекоа парични казни за родителите кои не ги пуштаат децата на настава, но тие никогаш во пракса не се реализираат. Единствен услов останува совеста, но таа често затајува.